Тие имаат 140.000 гласови помалку од лани. И тоа е нешто што е сериозен знак, знак дека граѓаните се свесни дека оваа влада не испорачува, дека има многу лажни ветувања, дека едноставно не може да се справат со проблемите, дека не излегуваат во пресрет на барањата на граѓаните, дека нема ниту една категорија на граѓани која што е реално задоволна, ниту пак осеќа некакви позитивни политики од оваа влада. Еве, вие кажете која категорија на граѓани видоа некој бенефит од изминатава година и пол влада на ВМРО-ДПМНЕ. Работниците немаат зголемување на платите, пензионерите ги излажаа. Не им ги дадоа парите кои што им следуваат за зголемување на пензиите. Наставниците, лекарите, па ние за само први две години од владата на СДСМ, практично примањата на лекарите специјалисти ги дуплиравме. Најавив кадровски измени во раководството, тие ќе се случат многу брзо и продолжуваме со иста и поголема енергија на враќање на довербата на гласачите. Венко Филипче е претседател на сѐ уште најголемата опозициска партија во Македонија. Тој нормално да ја оценува така владата, бидејќи мисли дека на тој начин ќе добие поддршка во своето гласачко тело и кај граѓаните. Тој ја оценува владата за својата работа за година и половина, нецели, еве, во декември ќе биде откако е избрана. И тука дава свој суд, но затоа пак никогаш не дава суд за своето претседателствување за истиот период во СДСМ. Ако за тој период вели дека е прекраток за да се цени неговата работа, тогаш како наоѓа за сходно да ја цени владата за истиот период, како таа работа? Мислам, изјавите се какафонични, една со друга контрадикторни.